Добро вечер и добре дојдовте во светот денес на Тера. Еве ки вестите на денот. Кривична пријава за директорот на Витолската пошта. Постројки за грејење со биомаса. Заеф и Пендаровски во Битола. Елем го демантира Милевски од Либерално-демократската партија. Секторот за внатрешни работи Битола на ден 22 април оваа година поднесе кривична пријава против лицето со иницијали ЕА, 44 години од Битола, вработен како директор во Македонска пошта Скопје, подружница Битола, заради постоење основи на сомнение за сторено кривично дело, злоупотреба на службената положба и овластување. Пријавениот на 8 февруари 2014 година во својство на службено лице ја искористил својата положба и ги пречекорил границите на своите овластувања на начин што со службеното патничко моторно возило без патен налог за службено патување во странство, тој заедно со својата сопруга направил излез на граничниот премин Меџитлија и отпатувал за Република Грција. Со самото дело пријавениот се стекнал со имотна корис од околу 6000 денари. Секторот за внатрешни работи Битола на ден 22 април оваа година поднесе кривични пријави против лицето со иницијали ГМ, 23 години од Битола, заради постоење основи на сомнение за сторено кривично дело разбойничка кражба, и против лицата со иницијали ДП, 24 години, и ШК, 17, за сторено дело тешка кражба во куќа во Битола на 31 декември 2013 година, каде делувале на прозорецот од спалната соба и одзеле еден пиштол, муниција за пиштол, 31.000 денари и 750 евра, поголема количина злато, при што предизвикале материјална штета од околу 150.000 денари. Општина Битола го презентираше Европскиот проект за заштита на животната средина. Проектот заштита на животната средина преку промоција на биомаса за замена на фосилните горива во постројки за грејење и електрична енергија Биофос е мултинаменски проект за искористување на отпадот од градското зеленило и агроотпадот со директни бенефити во спортот. Маја Бугоевска. Општина Битола преку мултинаменскиот проект Биофос ќе го искористува отпадот од градското зеленило и агроотпадот кој ќе го реализира со партнери од Грција, со технолошкиот образовен институт од Кожани и компанијата ДТПа од општината Аминтео. Проектот заштита на животната средина преку промоција на биомаса за замена на фосилните горива во постројки за грејење и електрична енергија Биофос е во рамки на третиот повик од програмата ИПА за прекогранична соработка меѓу Република Македонија и Република Грција и во вредност од 538.902 евра. И сега добиваме уште еден интересен проект, како што слушнавте, во вредност од над половина милион евра, од кој што скоро некаде 180, нешто помалку 200.000 евра се за Битола. Ова го правиме со големо задоволство затоа што понудивме загревање на спортската сала Младост, која што има и таков проблем. Значи, вкупната заштеда е околу 300.000 во мазут и уште 300.000 од она што ќе прави ќе се прави производство на брикети, ќе се загрева со посебна една опрема, каде што ќе има линии за пелети и се разбира посебни котли кои што тоа ќе го користат. Значи, покрај тоа, сакам да кажам дека ова е многу значено за животната средина. Со имплементирање на проектот се очекуваа директни ефекти за општина Битола, со што многу ќе се допринесе за заштита на животната средина, но и ќе се намалат трошоците за топлинска енергија за околу 30.000 евра годишно за спортската сала Младост во Битола. Специфично е тоа дека ќе се инсталира опрема за производство на пелети и опрема за искористување на тие пелети, односно ќе се инсталира котел на биомаса во спортската сала Младост, со што ќе се задоволат дел од потребите на топлинска енергија во спортската сала. Проектот се надеваме дека ќе започне да се реализира од август месец со време трајање од 15 месеци и при крајот на оваа година очекуваме дека и опремата ќе биде инсталирана во спортската сала, со што веднаш би ја осетиле бенефитите од целиот проект. Ќе се изработат соодветни студии, работилници, како инсталирање на промотивни инсталации на мини пелет линии, котел на биомаса за задоволување на дел од потребите за топлинска енергија и санитарна топла вода во спортската сала Младост од македонска страна и во основно училиште во Олехово во Грција. Предпоследен ден од кампањата за председателските и парламентарните избори. За примената на информатичката технологија во високото образование.
За ова покусата пауза, останете со нас. Со аферата Елсинор се отвори 16-тото издание на фестивалот на монодрама во Битола. Танцфест со представата Импулс гостува во нашиот град. Пианистот Емил Рибарски одржува концерти во Канзас и Њујорк. Викендов во Битола стендап шоуто Two Mothers Brothers. Се отвори продукцијата Кат. Синоќа во Битола средба со граѓаните, носителот на листата на СДСМ од Петката Ковачевски, кандидатот за претседател Пендаровски и лидерот на партијата Заев. Доаѓа овде во Битола само за време на избори, како собираш на гласови за ВМРО ДПМН, ширејки само лаги и манипулации. Него му давам три предлози. Првиот, да покажи одважност и храброст. Има рок уште два дена да излезе на политички дуел со мене, да се погледнеме очи во очи, како маш со маш, да ги спротиставиме проектите и аргументите пред целокупната јавност. Ке зборуваме и за ветеното, и за неоствареното. Тој нека се одбери на кој сака медиум. Ако сака, може и на улица, и во вакви сали, пред народот. Сака во неговото Кичево, сака овде, во мојата Битола. Сака во неговото Ижиште, сака во мојато Смилево. Кога сака и каде сака. Не може да дозволиме да гледаме како ни пропаѓа земјата. Никој од надвор нема да дојде тоа да го промени. Само нашиот народ може да каже стоп на ова пропаѓање, на овој грабеж, на овој арамилак кој што владее во нашата земја. Затоа, подсетувам на аманетот на предците, оти низ вековите во ова наша горда земја секогаш било така. Македонија, велат, е света земја. Да се родиш во Македонија е благост. Да живееш во Македонија, од секогаш било, така и сега. Искушение и предизвик. Ама да се бориш за слобода, за демократија, за подобрата иднина, е света работа. Заедно сите ќе се избориме и Македонија ќе ја вратиме на граѓаните, на вистинскиот пат, на извесната и добра иднина за сите. За демократија, за добра иднина на нашата Македонија продолжува. Дај Боже на 20 месеци на успех, како и да ја продолжува. Кога, додека Груевски не замине. Да се живи и прави, да ни живе Битола, да живе Македонија. Мојот апел до сите вас, од мене до последниот симпатизер и гласач на опозицијата, до секој кој има проопозиционно настроение, немојте да дозволиме во вториот круг повторно да не излажат и да не ги украдат гласовите. Тоа не смееме да го дозволиме затоа што ја извртуваат волјата на граѓаните. Проопозиционото настроение е неспорно во Република Македонија. Беше, сега е уште поголемо. Ако спиеме, ако дремеме, ќе ни ја земат државата до крај. Немојте да го дозволиме тоа заеднички, да се спротиставиме на она што се подготвува за 27. повторно. Подобрувањето на условите за живот и зголемување на стандардот остануваат во фокусот на ВМРО ДПМН е во програмата Проверено, рече Кузмановска. Зголемувањето на животниот стандард и обезбедување услови за подобар живот за сите останува главен приоритет во програмата Проверено. Социјалната парична помош, пензиите и платите на вработените во јавниот сектор во следните 4 години ќе се зголемуваат за околу 5% годишно или вкупно 21,5%. Предвидено е зголемување на социјалните права на семејствата со деца со пречки во развојот и децата без родители за 25%. Посебно внимание во оваа програма е посветено на младите и создавањето услови за нивно вработување, самовработување,
практиканство и потикнување на предприемиштвото. За тоа се предвидени неколку проекти и мерки, кои од старт опфаќаат над 7000 лица со тенденција на зголемување. Освен поволното кредитирање за самовработување на младите, програмата Прва шанса и субвенционирањето на фирмите кои ќе вработат млади до 29 години, како посебно функционално со висок процент на реализирани вработувања, досега се покажа практиканството. Владата, предводена од ВМРО-ДПМНЕ, ќе продолжи со поддржка на практиканството со 6200 денари месечно, платен персонален данок и осигурување за младите кои преку пракса поподготвени ќе се вклучат во пазарот на трудот и ќе обезбедат поголеми шанси за постојано вработување. Само со ваквите конкретни и применливи мерки, сите заедно ќе создадеме услови и да ги задржиме младите да придонесуваат во економијата во своите родни места. За тоа што и како ќе работат за подобрување на условите за живење во Битола, денеска соопшти Милевски, кандидатот за пратеник. Ние, кандидатите за пратеници на Сдружената опозиција од Битола, се обврзуваме дека во идниот состав на Македонскиот парламент ќе работиме во интерес на граѓаните на Битола. Ќе се бориме за подобрување на условите за живот на сите жители на овој град. Но се прашуваме што направи Антонио Милошовски и Лилјана Кузмановска во изминатиот период за Битола. Дали набавија нови екоавтобуси кои не го загадуваат воздухот во градот? Дали набавија мерна станица за контрола на квалитетот на воздухот? Дали изградија затворен базен? Дали го реконструира планинарскиот дом Копанги? Дали направија жичара на водно или жичара на пелистер? Има уште многу вакви прашања на кои што и двајцата овие денови треба да дадат одговор. Дел од проектите кои ние се врзуваме да ги направиме за Битола и битолчани се нов клинички центар и отварање на медицински, стоматолошки и фармацевски факултет во Битола. Набавка на најмалку 20 нови екоавтобуси, со што ќе овозможиме општина Битола да формира јавно предпријатие и да се отворат нови работни места. Нудиме бесплатен јавен градски превоз за студентите, пензионерите и социјално ранливите категории на граѓани. Елем го демантира Милевски од Либерално-демократската партија во врска со пресконференцијата на кандидатот за пратеник од ЛДП во коалицијата на СДСМ господин Горан Милевски, а во насока на објективното информирање на јавноста. Адел Елем ја дава следната реакција. Адел Елем категорички демантира дека ниту едно возило од неговиот возен парк не е користено надвор од секојдневните и редовни потреби на компанијата, а најмалку за дејствија во изборни цели, кои се косат со позитивната законска регулатива. Во таа смисла, сакаме да потенцираме дека ниту еден закон во државата не забранува возилата на Елем да се движат или пак паркираат на целата територија на Република Македонија. Доколку именуваниот кандидат за пратеник има конкретен доказ за било каква злоупотреба на возниот парк или пак на ресурсите на АДЛ во предизборни цели во корист на било која партија, го охрабруваме да го достави до компанијата за таа да поведе соодветна постапка против сторителите на тој чин, согласно актите на компанијата и позитивната законска регулатива во државата. И на самиот крај, ги замелуваме сите политички субјекти во државата во пресрет на престојните парламентарни председателски избори во Република Македонија, да не го инволвираат АДЛ-ем во дневно политички цели и за добивање на ситни предизборни поени, бидејќи АДЛ-ем како компанија во целосна државна собственост, согласно својата определена дејност, работела, работи и ќе работи за потребите и во интерес на сите граѓани на Република Македонија. Нивна обврска ќе биде да изградат нов стадион во Битола. Вака на пресконференција се огласи Ковачевски. Во 8-те години од своето владење на сите избори, без разлика дали биле локални, парламентарни или председателски, ВМРО-ДПМНЕ нудеше проекти за изградба на нов стадион во Битола. Не само што не изградија, туку и овој постоечкиот го ставија да пропаѓа. Но бидејќи сега пак има избори, нивните старо-нови лаги повторно воскреснаа и пак нудат изградба на стадион. Кој ги попречуваше во овие 8 години пратениците од ВМРО-ДПМНЕ, Лилјана Кузмановска, гостинот Антонио Милошовски, градоначалникот Владимир Талески и координаторот на ВМРО-ДПМНЕ во Битола Зоран Илиоски да изградат стадион? Очигледно е дека на ВМРО-ДПМНЕ не треба да му се верува.
Ние не ветуваме, туку јавно се обврзуваме дека еден од нашите приоритети, како идна власт, ќе биде изградба на нов стадион по Тумбе Кафе, по европски и светски стандарди. Истовремено, земаме обврска дека комплетно ќе биде извршена реконструкција на спортската сала Младост во Битола. Со овие мерки, спортот во нашиот град ќе го вратиме на старите патеки, како во времето кога во Битола доаѓа реномирани европски екипи. Битола заслужува силни фудбалски, ракометни и кошаркарски екипи, кои со своите резултати ќе бидат магнет за младите масовно да спортуваат. Заменик министерот за информатичко општество и администрација денеска во посета на Педагошкиот факултет се одржа трибина за потребите на пазарот на трудот. Ние како универзитет од секогаш имавме определба да ги следиме најновите трендови во светот. Еден од тие трендови е, како што кажа заменичката на министерот за информатичко општество и администрација, дека компјутерските науки, информатиката се најпропулзивните гранки во општеството, кои што возможуваат побрза работливост и добро платени работни места, секако нормално, ако имаме квалитетни кадри. И со оглед на тоа што во овој регион, значи не само во Европа, кај нас, има неопходна потреба од квалитетни кадри, едуцирани во областта на информатиката, ние сакавме младите да ги мотивираме дополнително и да одржиме една трибина во која што фокусот ќе биде за тоа какво е значењето на современата информацијска технологија за образованието и за општеството пошироко. Да позборуваме малку за нивните перспективи во едно високо развиено информатичко општество какво што е Република Македонија, за пазарот на труд, за нивните можности, за нивната перспектива и нивната кариера во нашата земја, за тоа зошто е добро да се одлучат за кариера во техничките науки, во компјутерското инженерство, во информатиката, како сите овие, како доброто образование е клучно за нивниот живот и за нивната кариера, што е тоа што државата прави за нив, кои се оние проекти кои што државата ги има направено и кои што државата ги има планирано за нивно подобро образование. За спортските објекти и состојбата во која се наоѓаат денеска прес одржа Козаров, советникот од СДСМ. Ова, каде што се наоѓаме, некогаш беше полигон за обука на возачите. Денес е само остаток од полигон. Објектот што го гледате, некогаш беше спортска сала Младост, гордост на Битола, денес е руина која се распаѓа и нема скоро никаква функција. Спроти нас е некогашниот офицерски дом и руинираната фонтана, културно-историски споменици од големо значење, не само за Битола и Македонија, туку и пошироко. Иако пред околу 5 години централната власт овој дом го додели во надлежност на локалната самоуправа и ветуваше дека ќе блесне во нов сјај, тој е оставен на забот на времето без надеж дека ќе профункционира. Дали овој објект се подготвува за ефтина продажба и кој ќе го купи? Како може високите функционери од ВМРО да помане, гостинот од Скопје Антонио Милошовски и Лилјана Кузмановска како пратеници, Владимир Талески како градоначалник и Зоран Илиовски како координатор на ДПМН во Битола, вака неодговорно да се однесуваат за значајни објекти во нашиот град? Од друга страна, да се расфрлаат со милиони евра народни пари за саморекламирање. Кои се мерките за образованието на ВМРО-ДПМН со цел младите да не ја напуштат државата? Ангелевска на прес ги објасни. ВМРО-ДПМН и Коалицијата за подобра Македонија продолжуваат со вистинската и сериозна грижа за образованието. Во проверено, страна 280, проект 38, стои дека веќе од овој октомври започнува воведувањето на државна квота во вториот и третиот циклус студии на нашите универзитети. Тоа значи дека најдобрите, најквалитетните студенти ќе бидат ослободени од плаќањето уписнина на магистерските и докторските студии и специализации. Исто така, во заложбите за интернационализација на високото образование, издвоени се средства од 148 милиони денари за стипендии за студирање во странство. 2 милиони денари се обезбедени за предплата на бази за научно-истражувачка работа, што е директна поддршка на научно-истражувачката дејност и значи подобрување на условите за работа на научниците, истражувачите, професорите и студентите преку пристапот до најновите светски научни истражувања и сознанија.
Комуникацијата и соработката со водечките европски и светски истражувачки центри ќе интензивираме и со прогласување на научни центри за извонредност, чие што значење не завршува само во областта на науката, туку е од суштинска важност и за економскиот раст и привлекување странски инвестиции во земјата, што, проверено, значи нови работни места за младите образовани луѓе во Македонија. Денеска пресконференција и во ВМРО Народна партија. Откако во овие години на владење, битолската чаршија е уништена и опустошена, сега власта ќе го развивала за нетчиството. Нивните казни ги уништија битолските за нетчии дуќанџии. Чаршијата е целосно замрена, а развојот на Битола одамна е застанат. Лицемерно е да им се кажува на битолчани дека во Битола нешто функционира. Во времето на Љупчо Георгиевски, Широк Согак за прв пат го доби својот заслужен лик. Во времето на Љупчо Георгиевски, битолската чаршија живееше и немаше затворени дуќани. Имаше работа за сите. Можат да напишат илјадници книги со проекти, но едно не можат да избришат. А тоа е историската реченица на битолчани. Во времето на Љупчо најдобро се живееше. Во неговото време се покажа дека македонската економија може да функционира и без големи задолжувања. Во тоа време битолчани имаа највисок животен стандард. Битолските бизниси имаа најдобра бизнис клима. Во тоа време секој слободно можеше да каже од која политичка партија доаѓа, а при тоа да не биде казнет или санкциониран. Дајте ни ја до вербата, за да можеме да го вратиме тоа време. Заменик директорката на фондот на ПИОМ денеска кај битолските пензионери им кажа кои се плановите на владата за наредниот период. Денес сме дојдени во посета на Сдруженијето на пензионерите од Битола со цел да им укажеме на луѓево она што фондот за пензиско и инвалидско осигурување на Македонија и владата на Република Македонија го прави во изминатиот период за пензионерите и она што планира да го направи за наредните 4 години. Со определени аспекти кои се најважни за пензионерите, а тоа е значи редовното зголемување на пензиите и редовното примање на пензиите секој седми во месецот. Значи заложбата на оваа влада беше и ќе остане пензионерите да го добијат она место, она вистинско место кое го имаат во општеството заслужено со оглед на тоа дека работеле долг низ на години и имаат право да живеат достоинствен живот. Вице-премиерот Ставревски денеска во Новаци. Тој е носител на ВМРО-ДПМН и Коалицијата за подобра Македонија во четвртата изборна единица. Со задоволство можев да ги надгледам работните активности, реконструкцијата на патот од Добромири до Новаци, која што е во тек и која што ќе се реализира во следните десетина дена. Тоа е едно ветување што го имавме дадено за жителите на Добромири и ќе го испочитуваме, ќе се реконструира патот кој што долги години бил во лоша состојба. Вредноста на инвестицијата е 7,5 милиони денари, средствата се обезбедени и Македонија пат и јавното предпријатие за патишта ќе ја завршат оваа работа во текот на следните неколку дена, како што кажав, и со тоа Добромири ќе добие едно убаво поврзување со Новаци со цел да се подобри релацијата и да се подобри можноста за користење на овој пат од страна на граѓаните од Добромири и од Новаци. Сонот стана јаве. После долги години овој пат еве сега вршиме реконструкција, го асфалтираме во должина од 3 километри со средства од владата преку Македонија пат. Во наредните неколку дена ќе биде целосно асфалтиран. Продолжуваме и понатаму, како што кажа министерот и вице-премиерот, дека ќе продолжиме од тука да асфалтираме до петлјата до Тополчани во должина од 18 километри во наредниот период. Голем јубилеј на Битолски весник, 50 години од формирањето на градскиот весник, денеска во Актуел со Менде Младеновски. Голем јубилеј на Битолски вестник, 50 години од формирањето на градскиот вестник. Денеска во Актуел со мене Менде Младеновски. Добро дојде во Актуел на Тера телевизија и честитки за големиот јубилеј. Благодарам и поздрав до сите гледачи на телевизија Тера и читатели на Битолски вестник. Во еден текст што го напишав за вашата монографија, велам со традиционалното против модерното, колку успевате во денешно време, време на електронска комуникација, нели интернет портали, Битолски вестник да остане вестник во онаква форма во која го паметат сите, односно се чита, нели, врака. Да.
Па добро, не можеме да речеме дека новите портали и електронските комуникации не влијае на, на печатените медиуми, но самиот факт што Битолски вестник веќе 50 години слави, вторник на 29 април, е аргумент повеќе дека печатените медиуми така лесно не изумират. Битолски вестник ете, веќе 50 години непрекинато обстојува, ги преброди сите детски болести на електронски медиуми, на портали, на телевизии, обстојува. Тоа значи дека сепак читателите не се откажуваат така лесно од вестниците. И е важно што нели е локален вестник, иако третиран или државни теми, но се чита и пошироко и на сите континенти. Јас во оваа прилика сакам да кажам дека во, на 29 април 1964 година беа цврсто удрени темелите на Битолски вестник од страна на првата редакција и тогашниот прв главен и одговорен уредник Владо Ласковски. Уште тогаш е зацртана таа редакцијска политика Битолски вестник да биде слично на тера на страна на гледачите, ние на страна на читателите. И во сите изминати 50 години ние се трудиме да бидеме на страната на читателите и тие се онај суд кој што одредуваат нашата судбина и нашите политики, дали сме направио пат или не сме. И некои велат дека локалните медиуми се многу важни за средината во која што се живее. Па различно, ево да речеме, можам да кажам дека во Македонија самиот факт што обстоја од сите печатени локални медиуми во Македонија, тоа е единствениот вестник единствен обстоја. Имаше и постари вестници, Народен глас од Прилеп, наш вестник Куманово, но не обстоја пред десетина години и повеќе тие прекинаа да излегуваат. И некои велат зошто Менде не се откажа? Јас од Битолски се соочи со предизвиците. Јас од Битолски вестник никогаш не сум можел да се откажам. Јас сум таму од 71 година. Првиот напис сум го објавил пред 42 години. А вработен сум 33 години во Битолски вестник професионално, 20 години директор, речиси. Зашто беше првиот напис пред 42 години? Мате патува во Солун, кога игра Југопластика и Олимпијакос, мислам. И јас сум имал безброј прилики во медиум, во новинарството, да одам во други вестници професионално, но се чувствувам некако најдобро во Битолски вестник, таму ме поминат мојата младост, таму сум сега и едноставно без тој вестник јас не можам да се замислам. Вторник е прославата во 12 часот во Народниот театар, ќе одржиме свечена академија, свечена седница, ги поканувам во оваа прилика сите наши читатели, поддржувачи, спонзори да присуствуваат на таа наша свеченост. На таа свеченост ќе доделиме доста голем број плакети на, на сите новинари кои што поминале во Битолски вестник во изминатите 50 години и на оние наши поддржувачи. И мислам, иако сега е време на избори, тоа е денот кога е отпечатен првиот број пред точно 50 години, се определивме на самиот ден во 12 часот и мислам дека ќе се подсетиме на корените на Битолски вестник. Европа во паника. Руски воени авиони го нарушиле воздушниот простор на Холандија. Борбени авиони на Холандија со помош на сојузничките од НАТО, Британија и Данска. Вчера попладне пресретнале два руски воени авиони што влегле во воздушниот простор на Холандија преку Северно море, соопшти Министерството за одбрана од Хаг. Петмина проруски сепаратисти загинаа, а еден украински војник е ранет. Денеска преакција на припадници на вооружените сили на Украина за враќање на контролата врз градот Славјанск во источниот дел на земјата, соопшти Украинското министерство за внатрешни работи. Во соопштението се наведува дека украинските сили уништиле три контролни пункта на сепаратистичките паравоени групи во североисточниот дел на Славјанск. Портпаролката на локалните проруски паравоени сили за самоодбрана Стела Хорошева пак соопшти дека при судирите загинале најмалку двајца нивни борци. Тука е крајот на светот денес. Ви благодариме за вниманието. Пријатна вечер, сутира.